Почитувани, сведоци сме дека во изминатиот период од 6 години многу проекти кои владата на ВМРО-ДПМН ги промовираше и најавуваше како историски и многу корисни, после известно време обнозинството граѓани беа доживеани како големо промашување. Последен пример за лошо и неуспешно планирање и спроведување е проектот Купи куќа, купи стан. Без разлика што генералната идеја за проектот за стамбените кредити ВМРО-ДПМН ја презеде од Социјалдемократскиот сојуз, ние ја поздравивме намерата да им се овозможи на граѓаните полесно доаѓање до стан. Сепак, во неколку наврати укажавме дека владата погрешно ја постави работата и неуспешно ја осмисли реализацијата. Настаните тоа го потврдија. Во проектот се вклучија помалку од половина од комерцијалните банки, градежните компании имаа забелешки, граѓаните не поднесоа апликации во дадениот рок. Затоа и покрај тоа што владата троши 350 000 евра за промоција, проектот доживеа фијаско и Министерството за финансии е принудено да го продолжи рокот за поднесување апликации за кредит. На денешнава пресконференција и даваме неколку предлози на македонската влада за тоа како проектот Купи куќа, купи стан да обстане и на вистински начин да им помогне на граѓаните полесно да обезбедат собствен дом. Предлагаме владата веднаш да пристапи кон итни измени и дополнување на Законот за субвенционирање на стамбен кредит и на тој начин да ги направи овие кредити попристапни и поприфатливи за што поголем број на граѓани кои сакаат да обезбедат собствен дом. Прво, граѓаните да можат да користат субвенциониран стамбен кредит чиј рок на оплата е пократок од 20 години и на тој начин да платат помав купен износ на камата за користење на кредитот. Второ, каматната стапка на субвенционираните стамбени кредити да не биде повисока од 5% и да остане непроменлива за целиот период на користење на кредитот, а не само во првите 5 години. Трето, граѓаните да немаат обврска да ги вратат на владата субвенционираните средства доколку предреме го вратат кредитот. И четврто, граѓаните кои ќе добијат субвенциониран стамбен кредит да бидат избрани по принципот прв дојден, прв услужен. Му препорачуваме на Министерот за финансии Зоран Ставревски да ги прифати овие наши предлози и на тој начин да заштеди пари за скапи реклами, да заштеди време од шетањето по градови во промовирањето на овој досега неуспешен проект и да овозможи граѓаните, наместо да гледаат како тој поставува покрив на макети, вистински да добијат свој покрив на своја вистинска куќа или стан.